може да тука морам влијае да излезам со една критика за балканските лидери, затоа што ова што се случува во 2025 година не е убаво и не е здраво. Што и да се случи околу преговорите околу Украина, ние ќе бидеме вклучени на крај. Не само земјите што се веќе членки на НАТО и на Европската Унија, туку сите земји од Западниот Балкан. Впрочем, ако договорот за украински мир подразбира влез на Украина на брзи траки кон Европската Унија, тоа ќе значи влез за Западниот Балкан и за Молдавија. Не може да биде само Украина, ние да бидеме исклучени, тоа е факт. Она што ми недостасува во овој момент е ангажман на регионот контра овие центри, затоа што видовме дека трите балтички земји, кога беа исклучени од разговорите во Лондон, реагираа многу остро и на крај премиерот, нели, Стармер ги викна во Лондон претходно да ги запознае со тоа што е агендата на состанокот и што тој замислува дека се крајни резултати. Такво нешто немавме од овде и тоа се должи, мораме да го кажеме тоа јасно и конкретно, на влошувањето на и покрај тоа што имаме цела една лепеза на регионални иницијативи, за жал, нештата се многу поинакви отколку нештата што беа пред околу 20 години.